Не е проблем висината на минималните плати. Проблем е висината, односно ниските плати што ги имаме во држава. А ниските плати и просечната плата е на тоа ниско ниво, бидејќи економијата ни катастрофа. Бидејќи немаме раст на бруто домашниот производ. Бидејќи тоа што не е квалитетно во државата, дозволуваме да ни сиселе. Буквално, она во која што инвестирала државата на нас за 20, 15 или 30 години, ние, заради неколку непромислени чекори, дозволуваме со една карта во еден правец да не сисели и тој потенцијал човечки да го изгубиме. Секој говорник од опозицијата при неговиот говор потврдува дека ќе го подржи овој закон, што искрено сум задоволна. Само ќе ви направам споредба за покачување на минималната плата додека вие бевте на власт. Во 2012 година минималната плата беше 8050 денари. Во 2016 година 10.080 денари. Што значи? Вие во ваше време, за период од 4 години, имате покачување од 2030 денари.